Првите натпревари во рамките од Купот на Македонија според календарот на Фудбалската федерација на Македонија на програмата ќе бидат во среда, 22 август. Ждрепката сакаше екипата на Кит Го на градскиот стадион во Пехчево да биде домаќин на прволигашот Шкупи. Веќе се делегирани официјалните лица за овој натпревар, во кој главна свирка ќе биде Јосип Бартон од Скопје, на кого ќе му помагаат Дарко Јовчевски, Александар Ѓоргиевски и Александар Урошевиќ, сите од Тетово. За контролор е делегиран Ѓорги Цветковски од Скопје, а делегат ќе биде Берно Симонов од Штип. Штипска Брегалница пак ќе гостува на екипата на Поешево, за која сѐ уште настапува некогашниот македонски репрезентативец Тони Мицевски. Еве ги комплетните парови за ова прво коло од Купот на Македонија. Струга Победа, Кораб Борец, Влазрими Беласица, Вардар Неготино Скопје, Фортуна Работнички, Лабуништа Академија Пандев, Кит Го Пехчево Шкупи, Поешево Брегалница, Кожув Шкендија, Вардари Вардар, Осогово Пелистер, Тетекс Гостивар, Братство Силекс, Тиквеш Ренова и Превалец Македонија Ѓорче Петров. Сите натпревари ќе се доиграат во среда, 22 август, со почеток во 17 часот.